Bonjour mon ami, non, ce n'est pas un épisode de futur ni un concept, c'est la nouvelle Citroën C4. Или во превод, тоа ми сега што го кажа, не, ова не е епизода од иднината, не е концепт, туку ова е епизода снимана во март месец 2021 година и станува збор за новиот Citroën C4. Ова е сосема поразлично од се останато. Всушност ќе се согласам целосно со Јура, хрватски јутубер кој што кажува дека за разлика од германците кои што уште пред 40 години знае во наредните 100 години како ќе изгледат нивните модели, кај Citroën воопшто не е така. Никогаш не знаете што ќе извадат нешто ново и нешто различно во позитивна смисла. Е сега, што имаме тука? Citroën C4. Искрено не знам дали е хетчбек, кросовер или SUV. Дефинитивно според пропорциите изгледа како кросоверска изедба и така ќе го дефинираме. Не е хетчбек како претходните верзии, но знаеме што е популарно и зашто сите се движат во оваа насока. Околу дизајнот нема ништо слично вакво и затоа изгледа волку футуристично. Околу кровната линија видете каква купе изvedба има. Не наликува како некој германски модел, грешкаст ако така мислите, бидејќи Citroën од секој пат биле први во оваа изvedба. Видете ги Citroën DS, позната тајкола, или Citroën GS, и имаат истата форма. Тоа значи дека Citroën C4 ги наследи тие линии. Второ, се што гледаме во овој дизајн потсетува на логото на Citroën. Да, овие фарови кои ќе се пуштат делуваат како логото на Citroën. Исто така и позади истите светла делуваат како логото. Дури и кај бандажите со овие пластични додатоци делува како логото на Citroën. Барем некои линии, можеби нема целосно да изгледа така, но некои линии делуваат така. Искрено јас сум голем фан на овој дизајн. Е сега ќе се префрлиме внатре, но овој пат нема да одам од возачка страна, туку од совозачка страна. Зошто од оваа страна? Бидејќи ова е првиот автомобил, можеби првиот бренд кој што сум го видел на тест до сега да се грижи за сите патници во автомобилот, да имаат комфор, удобност, забавност до одредено ниво. Зошто? Бидејќи од совозачка страна кој ќе седнете, прво е многу удобно, второ, гледате дека има многу остави. Имате стандардната оваа фиока за документи. Океј, но тука нагоре имате уште една остава, односно една фиока во која што е скриен овој таблет. Понатаму, погоре имате еден држач кој ви се отвара и тој држач е наменет за овој таблет, кој што само го погодам. Се поставува многу лесно и на овој начин совозачот има доволно забава, може тука да гледа видеа, да не гледа нас на YouTube, да гледа други емисии, да работи, да прави што сака. Ова е многу кул решение од Citroën и секоја чест. Понатаму, имате 10-инчен дигитален дисплеј кој што има сосема добар екран, односно сосема добар систем кој што и претходно го имаме видено во некои други модели на Citroën и Peugeot, но тука е преработен и уште подобар. Надоле имате една остава за телефон која што има бежичен полноч. Ако вашиот телефон нема таков, имате два USB порта, имате 12 волтен приклучок за струја. Под неа имате уште една голема остава, веројатно за телефонот. И под неа имате трета остава, дали за телефон, дали за клуч, дали за пари, за било што. Многу интересно. Понатаму тука имате уште една мала остава, таа е за клучот. Имате две остави за шишење, ние во моментов ги користиме за овие шампањ чашки. Зошто? Ќе видите малце подоцна. Ми се допаѓа тоа што оваа пластика над овој отвор е гумирана и можете да поставите телефон и да не ви се лизга. Е се околу материјаливе. Поставени се многу меки и гумирани материјали низ целиот интериер, што е супер, дава едно попремиум чувство. Да не ви објаснувам седиштава, кожа со штоф и тоа во многу добра комбинација. За возачот имате 5-инчен дигитален дисплеј кој што може да ви прикажува и навигација, што е многу супер и многу ми се допаѓа. Од страна има LED светла, особено навечер делува така многу помоќно, многу како во авион, ептен футуристично. Воланот не мора да ви објаснувам, типичен за Citroën кој што секој пат е различен и интересен. Овој пат многу ми се допаѓа со овој дел тука доле. И
Сега може да се префрлиме позади, за и таму да видиме каква е ситуацијата, но научив една финта од овој футуристичен Citroen, како да се префрлиме на нов начин позади. Одиме! Воу, јас дојдов на местото на Кирил во задниот дел од автомобилот. Сега малку ќе ви зборувам за седиштата, кои што се преудобни поради овие дополнителни перничиња. Тие ги има и на задните и на предните седишта. Малце околу практичноста, имаме USB порт, имаме устави во седиштата и во вратите. Има тунел кој што е висок, меѓутоа не е широк, така што би собрало и тројца патници на подолго патување. Растојанието помеѓу нозете и седиштето е доволно и повеќе од доволно, како и од главата до кровот, како што напомена Кирил за линијата надворешна на автомобилот. Сега околу Isofix куките лесно се достапни, за разлика од некои други негови ривали, може брзо да се дојде до нив. И мојот омилен дел, просторот каде што можете да ставите вода, кафе, било што, телефон, но не само ова, го имаме и делот каде што се отвара кон багажникот за сите од вас кои што сакаат да скијаат, па сакаат да ги ставаат скиите во својот автомобил. Воу, Кирил. Воу, добро, јас претерав изгледа со моево префрлање, изгледа се уште не сум научил како точно функционираат овие футуристични работи, но багажников нуди 380 литри багажен капацитет, што е сосема доволно, тоа е истата димензија колку новиот Голф, колку новиот Леон, што е супер. Сега, прво, видете каква тачничка си има од Citroen и тоа C4, многу кул, фала Citroen. Но, багажникот ми се допаѓа тоа што даската е рамна со ивицата на браникот и овозможува полесно товарање и истоварање на вашите работи од багажот. Второ, под оваа даска имате уште една даска која што под неа треба да има резервно тркало ако порачате во дополнителна опрема. Тука во моментов има сет за репарација. Од страна имате две остави што е кул и нормално моите омилени куки за качалки ги има, но тука дополнително има и еластичиња кои што прв пат ги гледам и се многу практични, бидејќи можете да прикачите или да закачите одредени работи на него. Супер, сега може да одиме во возиме. Бидејќи Citroen е или шампион во ВРЦ надпреварите, или е шампион во комфортност и удобноста. Ајде да видиме овој Citroen каков е. Сега реков, Citroen го има во два вида на шампион, во ВРЦ и во шампион на удобноста, на комфортноста. Очигледно ова не е тркачки, не е спортски модел и затоа е шампион во удобноста. Не е тоа само окей, ако не е за ова, тогаш е на другото шампион, туку има причина зашто е шампион C4 во удобноста, бидејќи вожњата е буквално како да возите на оплачиње. Не чувствувате, барем јас ми не чувствам никаква дупка, нерамнина на патот, верувам дека кај тебе е толку многу удобно. Стварно направиле на многу добра работа Citroen. Всушност Citroen секој пат биле креативни во поглед на технологијата, биле креативни во поглед на суспензијата, на удобноста, така како што спомна и ти, се седиштава кои што дополнително даваат една удобност, но клучниот момент кај C4 е нешто друго во поглед на суспензијата. Са тука ќе ме потсетиш. Во овој случај подпирањето, баш сега тоа го читав, има подпирање со прогресивни хидравлични перничиња. Така, тие хидравлични перничиња се всушност класичен изглед, класичен амортизер, но функционира до некаде како воздушна суспензија на краевите, на горниот и на долниот дел од амортизерот. Има дополнителни вентили, дополнителни комори кои што го успоруваат дополнително ударот од дупката и всушност внатре вие не го чувствувате ниту ударот, ниту дупката, воопшто ништо не чувствувате. Многу е меко, удобно, лежано, навистина волку многу удобен автомобил до сега не сме возели. Ова е буквално како Rolls-Royce во оваа класа на автомобили, нешто многу добро. За прв пат, барем јас лично, да
не сакам автомобил што нема спортска суспензија, бидејќи лично јас сакам да има автомобилот спортско чувство, да се чувствувате како да сте на треки, но тука толку многу е удобно, лежано, секоја чест. Уживање, секоја возење. Буквално секоја возење на вистина едно големо уживање. Дали сега искористиме чашките? Да, тоа сакам да кажам, дека доаѓаме до момент да видиме зошто ние преска имавме чашки, зошто сега Мими ги ни демонстрира, односно сакам буквално да видите дека сите дупки кои што ги имаме ние на патов не се чувствуваат или толку многу се ублажени што буквално можеме да наполниме 2 чашки. Овој пат ќе ги наполниме со вода, нема со шампање, не смееме, бар да возиме. Полниме со вода и ќе видите колку е благо, односно колку минимално вибрира водата, се движи водата на сите овие дупки, дури и во кривини. Погледнете, еве, нема јас да зборувам, да ви убедувам, видете, во моментов се движиме по многу нерамен пат, низ кривини, еве, не лажам, влегуваме во еден дупли ес на кривини, што е навистина со остри кривини и водите ги гледате колку мирно стојат. Браво, браво за Citroen. Фала ти, Мими. Е сега, што има овој Citroen во опрема, видовме внатре, ви покажа Мими, не знам како успеа Мими да се префрли на тоа место. Супер моки. Супер моки. Нешто си видела ти од иднината, но збор за Shine ниво на опременост, тоа е највисокото ниво што Citroen може да го понуди. Односно ова чини 26.100 евра, почетната цена како што гледате од билборди и реклами околу 15.000 евра. И како највисоко ниво на опременост, искрено ова е тоа што ви треба. Дури ако го споредите и треба да го споредите со негови конкуренти, ова е нешто што е најдоброто на пазарот во поглед на комоција, во поглед на семен автомобил што треба да нуди. Ова е тоа. Одгоре доле видовте кои се неговите конкуренти. Слободно видете ги нашите други епизоди. Споредете и на други места, ќе видите дека за оваа цена тоа што го добивате навистина многу. Прва работа е удобноста, а потоа продолжуваме на целата технологија и сите системи. Она што е битно да знаете дека во моментов имаме 1,5 турбо дизел мотор со 130 конски сили, погон на предните тркала и во комбинација со 8 степен автоматски менувач. Ајде вака прво моторот. Моторот е феноменален. Дури и кај Citroen C3 Aircross друг мотор возевме, но повторно дизел, тогаш кажав дека е премногу штедлив, но исто така и овој мотор е многу штедлив, троши некои 6 литри со искрено малтретирање наше, бидејќи возиме нон-стоп напред-назад, некој пат треба да забрзаме, тоа сето влијае на потрошувачката и повторно имаме 6 литри, што ако внимаваме, многу пониско ќе падне. Така да, прво сум фасциниран од потрошувачката, второ од перформансите, ви се сосемо доволни, не ви треба ништо повеќе, за еден семеен автомобил, идеално, не треба ништо повеќе од ова. Е сега, менувачот. Вау, луѓе, до сега сум зборал дека DSG менувачите се најдобрите, дека немам никаква критика за нив. Во претходните видеа кога го возевме Seat Leonот, малку имав критика бидејќи е спор кога, особено кога ќе оставите во спортскиот режим, се чека одредена секунда. Тука во Citroen воопшто многу добар менувач. Разликата од она што вие ќе смените брзина до самото процесирање е многу мала, нешто што сум го гледал во спортските автомобили. А збориме до сега дека ова е целта, дека е комфорен автомобил, не спортски. Браво за Citroen што имате ваков менувач, многу подобар дури од DSG, навистина, најискрено го кажам ова. Во поглед на другата опременост што ја има Shine, имате head-up дисплеј што искрено е многу функционален, бидејќи не морате да ги тргате очите од погледот на патот,
имате сите, ги имате буквално сите информации што ви се потребни тука пред вас и е сосема интересно чувството бидејќи имате како чувство како да возите авион. Некако така бар јас се чувствувам. Горе доле јас сум многу фасциниран од овој Citroen C4, дефинитивно е мојот фаворит и би го одбрал и покрај тоа што сакам спортски автомобили, би го одбрал многу повеќе од некои други спортски, како секојдневно возило, бидејќи се чувствам опуштено и тоа е целта на секој автомобил што треба да го понуди за сите патници. Верувам дека не е само за кај мене, туку